Кривична пријава за запуштање и малтретирање на малолетно лице заработи мајката на претепаното 14-месечно бебе, кое со тешки повреди на черепот, крварење во мозокот и скршеници на нозете беше примено на Карил. Детето било однесено на лекар откако пријател на мајката ја одбил молбата на жената да ги превезе до затвор за да го посети нејзиниот невенчан сопруг, па наместо таму ги однел во ургентниот центар. Прибрани се докази од местата каде што престојувала КМ и детето. Исто така, прибавени се и други докази и целокупниот материјал е доставен до Основното јавно обвинителство за натамошно постапување. Полициски службеници, освен со мајката, разговарале и со девет други лица, а било извршено и полиграфско испитување, поради контрадикторните изјави кои ги давала жената. Од јавното обвинителство за Алфа велат дека се постапува по случајот, а детали за идното делување најавија за утре. Бебето е во стабилна состојба. Во моментов е на интензивна нега на детска хирургија, а минатата недела му е извршена операција. Лекарите се надеваат дека ќе му се подобри и видот. Тој едем што е притиска на, значи, тој притисок во мозокот што го има, притиска на нервот и му прави проблеми на видот. Ако се растерети тој едем, може да има подобрување у видот. Ама тоа ќе се евалуира после месец дена, има еден специјален кабинет за ретина на очно. После месец дена они ќе му направат детален преглед и ќе се утврди колку е штетувањето. Со оваа интервенција може да се очекува да се подобри таа ситуација. Освен лекарите, за него се грижи старател кој го назначија социјалните служби. Бебето пред помалку од месец со тешки повреди на главата е примено на скопските клиники. Лекарите сѐ уште не можат да предвидат каков ќе биде невролошкиот развој на девојчето.